Вести во 18 часот, добро вечер. Силните врнежи од дожд ги потопија галиите во Скопје, но предизвикаа и оштетување на објектот на Македонскиот народен театар. Вардар се излеа и во Државниот архив. Министерот Роберт Алагьозовски рече дека состојбата со прокиснатите и оштетени објекти е алармантна, иако се уште нема проценка на штетата. Катерина Капковска за состојбата со силните врнежи и штетите предизвикани од надојдениот Вардар. Со кофи и завеси се кријат недостатоците на скапиот објект на Македонскиот народен театар. Течена сцена, капе на влезот, капе од кровот. Тоа е сликата во Македонскиот народен театар по неколкудневните врнежи. Неквалитетните градби, причина за штетите, обвини министерот за култура Роберт Алагьозовски. Тој ќе бара одговорност за состојбата. Овие нови градби од пред 4 години ги покажуваат истите проблеми заедно со проектите изградени пред 50-тина или 60-тина години. Односно, гледаме дека поради лошата градба прокиснуваат оние што се близко до Скопје, поради прекаршување на некој начин на правилата да не се гради околу Вардар заради близината на коритото, сепак се гради... Може да се работи во Македонскиот народен театар, значи само што ги криеме некои работи, зашто се е срам што се гледа. Течена сцена, капе... Капе овде и еве, ова е покриено за да го сега сокриеме срамот. Штети има и во археолошкиот музеј, но единствено на надворешните споеви на зградата, вели директорот. Состојбата во изложбените салони е стабилна. Нема никакви протекувања внатре во изложбениот простор. Она што каде се лоцирани проблемите, тие се на надворешните споеви од зградата, на делот кај гаражите кои што се споени со самата зграда и тука протекува атмосферската вода и за жал и за несреќа протекува точно врз електрична инсталација. Компаниите финансиски да помогнат за санација на штетите, повика министерот, но колкави штети предизвика врнежите, за сега не се знае. Дождливо и утре, синоптичарите со најава и за сув студ следната недела. Во Албанија, илјадници евакуирани. Кој ќе го наследи Никола Груевски на лидерското место во ВМРО-ДПМН? Од партијата се уште не откриваат кога ќе се одржи конгресот за избор на нов партиски лидер. За експертската јавност, повлекувањето на Груевски од лидерската позиција е очекуван потек, за да дојде до ребрендирање на опозицијската партија. За реакциите по најавата за оставката на Груевски, Игор Стефановски, Игор Штовелат, аналитичарите. Време е ВМРО-ДПМН да се ребрендира. Оставката на Никола Груевски од председател на партијата требало да биде и што поскоро, иако се уште во најавата, ова се дел од препораките на политичките аналитичари за ВМРО-ДПМН. Повторно да стане управувачка партија, треба да има добри партнери и од транс, и од меѓународните, и од домашните политичари. Весна Вилкова Тодуровска разговараше со аналитичарите. Молк во ВМРО-ДПМН е по вчерашната најава на лидерот Никола Груевски дека до партиските органи ќе си поднесе оставка. Само Кусо вела дека не знаат кога ќе биде во редниот конгрес на кој ќе се избере новиот председател. Груевски веднаш по објавувањето на резултатите од првиот круг на локалните избори изјави дека најголема одговорност за нив има тој како лидер. Во самовистина, Петар Богоевски од реформатурите посочи дека процесот на поднесување на оставката го забрзал и слабиот одзив на членството на протест. Истите организирани за апсињата и приведувањата на инволвираните во настаните од 27 април. И Пандов и Богоевски прогнозираат дека ќе бидат организирани два конгреси. Според првиот, многу брзо има конгрес организиран според партискиот статут, кој нема да биде прифатлив за дел од членството. Според вториот, Груевски повторно тигра игра за да може и понатаму да управува со партијата преку поставување на кукла председател. Во тој случај, вели, ќе мора да се одржат два конгреса, бидејќи прв Првиот на Груевски ќе биде приватен, а вториот кој ќе го организираат тие ќе биде обединувачки.
Никола да направи тактички потек, да се повлече лидерско место на партијата, за да постави Кукуа председател, кој би учествувал во ова што го тврди господин Заев, а после тоа Груевски да се врати како национален херој повторно на политичката сцена во земјата. И тоа е многу провидна политика. Наредниве месец дена никој ќе има можност тоа да го демантира. Ќе оди во правец на вистински правец за ВМРО ДПМНЕ, за издигање на ВМРО ДПМНЕ, или ќе оди во најлошото сценарио за ВМРО ДПМНЕ. Кукуа председател ќе биде веројатно некој од личностите кои нема заедно личен персонален капацитет, интегритет, персонален интегритет, дојдени се од други партии. Ја подотвори вратата за негова оставка и јас ја коментирав како таква, така што, познавајќи го Никола Груевски како политичар, тој тек току така не говори нити било што да најавува, а не поготово вакви чувствителни работи. Беше прашање на време кога ќе излезе, поготово после сите овие работи кои што се случуваат, за и да ја најави неговата оставка, која што јас денеска ја најави, мислам дека за релативно скоро време таа ќе и ќе биде официализирана и образложена и што и зашто и како. Во јавноста веќе се шпекулира со нови имиња на можните наследници на Груевски. Во игра се поранешниот министер за надворешни работи Никола Поповски и генералниот партиски секретар Христијан Мицковски. Соговорниците на Канал 5 единствени дека на македонската политичка сцена и треба ВМРО ДПМНЕ. Но како кредибилен партнер кој ќе спроведува нови политики за да стане повторно управувачка партија, во меѓувреме членовите на општинската организација на ВМРО ДПМНЕ во Битола побараа оставка од локалното раководство на партијата, извршниот комитет и лидерот Никола Груевски. Како причина за тоа ги наведува изборните резултати и погрешните политики кои, како што рекоа, ја доведува партијата до целосна изолација. ВМРО ДПМНЕ не би можело да преживе со актуелното раководство, цени политикологот Петар Арсовски. За него наследникот на Груевски, односно новиот лидер кој што би бил избран на ВМРО ДПМНЕ, треба да биде прифатлив. Весна Вилкова Тодоровска разговара со аналитичарот Петар Арсовски. Господин Арсовски, како ја коментирате најавината оставка на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски? Видете, по се изгледа тоа е сепак некаков полуизнуден потек, имајќи предвид дека протестите кои ги закажа и кои ги предводеше Груевски резултираа со многу малку, со многу мала присутност и тие од ден на ден се намалуваат. Очигледно е дека во ВМРО ДПМНЕ има некаков раскол околу тоа како да се справат со ситуацијата. Едната половина, на која предпоставувам и припаѓа и Груевски, сметаат дека треба да се оди со граѓански протести, радикализација, блокирање, раскрсници, меѓутоа помалиот одзив на протестите, очигледно е дека има и некаква друга страна која може би има дилема околу тоа дали сегашната елита која е обвинета треба да се пушти низ вода и да се влезе во ВМРО ДПМНЕ со посериозни резови и побрзи реформи. Така што во таа смисла тоа е таа дилема која се појавува, иако мислам дека јавноста малку премногу се мешава во внатрепартиските работи, сепак е тоа нивна партиска работа, бидејќи одлуките за тоа дали ќе си оди Груевски и кој евентуално ќе го наследи и последиците од тие одлуки треба да ги донесе самата партија или СНС. Дали е задоцната оставката на Груевски? Па видите, сигурно ќе им беше полесно на ВМРО ДПМНЕ доколку тој ја поднесеше оставката порано. Сега е тоа малку, сега е тоа малку притиснато, помеѓу другото е притиснато и поради тоа што голем дел од, за голем дел од јавноста албанските партии и евентуално меѓународните сојузници на Груевски на ВМРО ДПМНЕ, таа партија е моментално карактеризирана како политички лепрозна. Нема капацитет за нема некаков коалициски капацитет, ги изгуби сите сојузници на меѓународна сцена и кај домашните политичари. Така што евентуално при размислувањето за нивната внатрешна реформа треба се земе и тоа предвид во тоа каков треба да биде човекот што евентуално би го наследил Груевски како лидер. Конечновте прашањето каков би требало да биде новиот лидер на ВМРО ДПМНЕ? Па тие три оски секако треба да ги задоволи. Прво треба да биде прифатлив за партијата, бидејќи сепак нив треба да ги води, тие треба да имаат доверба во него, но мора да биде некаков човек кој ќе може да направи мостови со меѓународната заедница, со албанските политички партии, со македонските политички партии, кои условно речено ќе го ребрендира ВМРО ДПМНЕ во една вистинска опозиција, бидејќи последните 10 години некако го извлекоа во една партија која е реално маргинализирана и која е во надолна линија. Тоа е тоа што може да се каже во моментот. Кој ќе биде тој човек, мислам дека треба сепак партијата да го каже, иако не треба се предпоставува дека Груевски многу лесно ќе октроира
свој заменик, може да се случи лесно, таму да се појават некакви посериозни дилеми и тоа да се разблече. Во јавноста веќе се шпекулира дека можни се два конгреси, еден во Рижија на Груевски, а другиот во Рижија на неговите противници. Знаете како кога си заминувате од лидерската позиција, потоа и тоа што сте го планирале не ви оди. Не ви оди од рака, така што не, токму во насока на тоа не мислам дека Груевски ќе може туку така да назначи некаков свој наследник. Можно е таму да се искомплицира работата, имајте предвид дека сепак се работи за голема партија која претендира на сериозна гласачка популација во Македонија. Меѓутоа, знаете како, повторно ќе се навратам на почетната теза дека сепак е тоа нивна внатрешна работа. Тој што сака да влијае на изборот на раководството на ВМРО-ДПМНЕ, треба се зачлени во ВМРО-ДПМНЕ. Ние од страна можеме само да коментираме дека на партијата е потребен човек кој ќе може да ги направи тие мостови кои Груевски ги изруши до сега. Понатака е тоа сепак нивна работа. Ви благодарам на разговорот. На тема случувањата во ВМРО-ДПМНЕ, во овие вести разговарам со долгогодишниот член на партијата ВМРО-ДПМНЕ Ненад Новковски, кој беше и министер за образование во владата на Георгиевски. Господине Новковски, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Како ја оценувате најавата за оставка на партискиот лидер на ВМРО-ДПМНЕ? Дали може би вие сте еден од нив, од луѓето кои што би негодувале на ваквата оставка, и дали сметате дека оваа оставка би бойкотирала некои државни институции во Држбо? Оваа оставка требаше да се случи во други околности. Во секој случај е на место да се направи таква оставка. Она што не е во ред е тоа што е направена со некои други намери да се заобиколат вистинските проблеми кои што постојат во партијата и во државата. Кои се тие проблеми во партијата? Суштинските проблеми се дека ова е окупирана партија од пред 14 години, дека преземана е партијата од вистинското членство, од вистинските активни членови и вистинската опција од странета. И поради тоа 14 години оди во погрешна насока и 10 години се води државата во сосема погрешна насока. Изгубени се години, како резултат на овие игри без граници, има безброј спришани, празни испишани, празни страници, работи што мораа да се случат, што требаше да ги направи во времето кога ќе беше ВМРО-ДПМНЕ на власт, за да тргне државата напред. Како долгогодишен член на ВМРО-ДПМНЕ, цените ли дека се повторували историјата со оглед на тоа што грбот со партијците претходно му го свртеа и на Георгиевски, сега истото се случува и со Груевски? Во извесна смисла тоа е истото, односно се работи за една организација која што сака да ги покрие сите овие страшни работи што се случуваат во партијата и државата преку една личност која што треба да биде цел на одстранување, за да може да бидат одстранети и дамките од сите тие кои што треба да ја сносат целосно одговорноста за овие ужаси што се случуваат. Какви ужаси конкретно мислите? Ужаси, тоа значи на задување на државата во секој правец. 10 години беше на власт ВМРО-ДПМНЕ, не мрдна ниту еден чекор, а токму оваа партија која што беше државотворна, требаше да ја внесе Македонија во Европската унија, да ја внесе во НАТО. Сите овие работи што се случуваат, некој ги организира внатре во ВМРО-ДПМНЕ, го окупира со цел ВМРО-ДПМНЕ да не си ја изврши својата историска функција да ја донесе Македонија како просперитетна држава еднаква со другите земји од Европската унија. Никола Груевски беше председател на влада 10 години, на партијата подолг временски период, во најавена оставка. Каде го гледате Никола Груевски? Во иднина не за Никола Груевски, тој треба да се повлече, но да ги повика и сите други, и тие сите треба што направиле вакви незаконски дејства и сите дејства кои што се против партијата и против Македонија, сите самите да се отстранат од партијата или партијата сите да ги отстрани како членови и да се организира целосно на нов начин, затоа што ова на нас не е последната шанса ние да обстоиме како држава. Веќе беше кажано од Јункер дека Србија влегува до 2015, а Македонија не влегува. Незаконските дејства сметате ли на тоа што постапките ги води СЈ? Законските дејства се најмалата работа. Тоа си оди во постапка, тоа ќе си се спроведува, се си е во ред како што треба и ќе си се одвива. Она што мора да се случи во партијата, ако некој навистина ја сака Македонија, да се направи драстичен рез, да се исчисти од целото ѓубре што е вметнато во партијата и таа да биде она што требаше да биде, она за што беше создадена, за водење на Македонија во просперитет.
Дали оставката на Груевски требаше да биде дадена порано, со оглед на тоа што имавме и скандал со прислушување? Дали сметате дека што се почна да се објави тој скандал со прислушуваните разговори, требаше Груевски да се поднесе оставка за ете партијата да има просперитет? Тоа беше последниот момент кога требаше да се поднесе оставка. Требаше уште многу порано, кога почнаа да застрануваат процесите во погрешен правец. Меѓутоа, последниот момент беше кога веќе беа обелоденети сите овие тешки незаконски дејства, да излезе како што доликува и да се откаже од раковотењето и да ги повика и сите други тоа да го направат. Јас ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5. Тоа беше Ненад Новковски, долгогодишен член на партијата ВМРО-ДПМН, како и поранешен министер за образование во владата на Георгиевски. Тања? Ти благодарам, тоа беше Игор Стефановски. Ке има санкции за актерите на МНТ кои вчера не ја одиграа представата Ничија земја во знак на солидарност со нивниот притворен колега Владо Јовановски, вери директорот на театарот Драган Спасов. Од вчера во Шуторизари е и Борис Дамовски. Во знак на солидарност со осомничените, советниците на ВМРО-ДПМН од Вевчани денеска ги вратија мандатите. Вечерва симпатизерите и членовите на партијата се на протести пред затворот во Шуторизари. Таму е Катерина Капковска. Кате, имали нови информации од кривичниот суд? Добро вечер, Тања. Денеска кривичниот суд не излезе со информација околу распитот за шесте пратеници на кои вчера им беше одземен пратеничкиот имунитет. За сега од 36 осумничени, 21 се во притвор. Најверојатно тоа ќе биде во понеделник и вторник. Во меѓувреме продолжуваат протестите на симпатизерите на ВМРО-ДПМН. Овде тие до вчера својот релот кој искажуваа пред кривичниот суд, а од вечерва се овде пред шутка. Ние сме овде пред шутка, протестот што току започна. Во моментов почна и обраќањата на бината, до сега имаше македонски песни, се слуша, а именно вчера во знак на револт за актерот и за режисерот Борис Дамовски и беа неговите колеги од представата Ничија земја не ја одиграа представата. Повеќе на таа тема работеше колегата Игор Стефановски. Оде предлагам да го погледнеме неговиот прилог. Затворот во Шуторизари доби нови станари. 5 мина од куќен притвор. По жалбата на обвинителството, кривичниот совет во судот им одреди 30-дневен притвор. Режисерот Борис Дамовски и актерот Владо Јовановски, меѓу новопритворените. Само еден останува во домашен притвор. Во Скопска единица бе отфрлени сите жалби поднесени од адвокатите. Со ваквите одлуки, 21 лице е во притвор. По 6 мина полицијата се уште трага. Неофицијално дознаваме дека меѓу нив се и пратеникот Лјупчо Димовски, како и Александар Василевски Нинджа, Игор Јук, кој исто така опфатен меѓу 36 мина осумничени за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, веќе е во притвор за друго дело. Неофицијално, за еден, обвинителството го повлекло со мнажот, но дојо не коментираат истражни постапки. На распит се очекува да бидат свикани шесте пратеници од како вчера им беше симнат имунитетот. Од законодавниот дом до кривичниот суд, уште вчера испратено известувањето дека Крсто Муковски, Јохан Тарчуловски, Жаклина Пешевска, Любен Арнаудов, Лјупчо Димовски и Сашо Василевски повеќе немаат собраниски имунитет. Но од судот велат дека до вчера не стасало известувањето. Неизвестно е дали двајцата судии кои работат на предметот на обвинителството за организиран криминал и корупција ќе ги свикаат на распитот за викендов доколку им стаси известувањето или пак ќе го чекаат закажаниот термин за делот пратениците. Распитот е закажан за в понеделник, за други пак во вторник. И додека делот актерите се во притвор вчера во Македонскиот народен театар, целиот актерски тим од Ничија земја ја одложи представата. Директорот на МНТ Драган Спасов најави санкции. Затоа што театарот постои за публиката. Ние вчера вративме полн салон. Ба, на моје инсистирање да се игра представата, не ме послуша, ја одложија, јас дојдов после, во, се собравме сите, реков никој да не си оди, се собравме, разговаравме, они ќе дадоја изјава, таа изјава ќе биде и јавна, и јас реков да се сите доеден да бидат санкционирани со казна која што е нормална за вакви работи.
Во Вевчанската локална власт револт по притворите, советниците во ВМРО-ДПМНЕ ги вратија мандатите. Во знак на револт и протест од начинот на владење на ова гарнитура, предводена од СДСМ, како и последните политички хајки, кои што ги спроведува врз невиди граѓани, а се однесуваат на настаните од 27-ми, со што не враќаат 70 години назад во времето на информбирото. Реагира и ВМРО-ДПМНЕ, соопштуваат дека се притвораат луѓе само зашто си ја сакаат земјава. Заев и органите на прогонот под негова команда повеќе верувале на убиците од Смилковското езеро отколку на македонските патриоти, соопштуваат од партијата. Таня, ние остануваме овде да ги проследиме протестите, а за утре најавени протести од ВМРО-ДПМН има во центарот на градот. За сега овде, освен обраќања, не се случува, нема никакви инциденти. Тоа би било се од овде. Ти благодарам. Катерина Капковска се вклучи од пред казнено поправната установа Скопје во Шуто Ризари, каде што во моментов се одржува протест. Ти благодарам, Кате. Демократската унија за интеграција денеска преку соопштение ја поздрави одлуката на Врховниот суд за повторно судење на случајот Монструм и ослободување на обвинетите да се бранат од слобода. Уште од почетокот на истрагата и потоа и на судењето на случајот, Демократската унија за интеграција инсистираше на целосно осветлување на вистината, транспарентно судење на случајот со истакнат меѓународен мониторинг и регионална соработка на институциите, се истакнува во соопштението на ДУИ. Подгответе евра за новите патарини во Грција, првата од четирите на само 500 метри од Евзони. Премиерот Зоран Заев ќе оствари средба со председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер за време на дводневната работна посета на Брисел. За време на посетата на 5 и 6 овој месец, председателот на владата Заев, заедно со вице-премиерот Бујар Османи, министерот за надворешни работи Никола Димитров, за транспорт и врски Горан Согарески, како и генералниот секретар на владата Драги Рашковски, ќе имаат средби со највисоки представници во Европскиот парламент и во Европската комисија. На 6 декември премиерот Заев ќе се сретне со председателот на Европскиот парламент Антонио Тајани, веднаш по молитвениот појадок во Европскиот парламент. Во среда, Заев ќе има состанок со високата представничка на Европската унија за надворешна политика Федерика Могерини. Заев ќе има средба и со еврокомесарот Јоханес Хан. Премиерот ќе учествува и на дебатата на тема Македонија и регионот на Западен Балкан на патот кон членството во Европската унија во организација на Центарот за европски политички студии, како и на трибината Македонија пошарената револуција, нови можности за успешно пристапување во Европската унија во организација на фондацијата Фридрих Еберт во Брисел. Пред новогодишните и божикните празници, нови патарини во Грција. Поскапува патувањето за туристите од Македонија и сите кои ќе патуваат преку граничниот премин Богородица од 14 овој месец на само 500 метри по граничниот премин Евзони ќе биде поставена првата од четирите нови патарини во северниот дел на Грција. Цената за автомобилите е евро и 80. Дополнителни евро и 80 во еден или 3 евра и 60 центи за двата правци ќе треба да имаат сите оние кои што 14 декември ќе патуваат за Грција преку граничниот премин Богородица. За 12 дена започнува со работа патарината поставена на влезот во Грција на само 500 метри од границата со Македонија. Според заедничката министерска одлука подпишана од министерот за финансии и министерот за транспорт на Грција, објавена во Службен весник до која стигна Канал 5 на 14-ти овој месец, се воведува 4 нови патарини во северниот дел на Грција. На патарината Евзони, што го носи името на граничниот премин кон Македонија, предвидени се цени од евро и 30 до 6 евро и 30 центи во зависност од категоријата на возилото. За мотори цената е 1 евро и 30 центи, за автомобили 1,80, камионите и автобусите ќе плаќаат 4,5 евра, а големите камиони 6 евра и 30 центи. Председателот на Игнатија од ОС, компанијата која раководи со автопатот и патарините, за Канал 5 вели дека почетокот може да биде дополнително пролонгиран. Кубришкон да криво стади од јадлади поса километра и не апота синора. Ексеки на не подека тесери се декембрио или турги? Декатесери се декембрио, лене турги. Не, лене,
Πόσα χρήματα περιμένετε να φέρει ο συγκεκριμένος σταθμός διοδίων? Εμείς υπολογίζουμε το χρόνο γύρω στα 7 εκατομμύρια από το συγκεκριμένο διόδιο. Είναι ένας ρεαλιστικός υπολογισμός τον οποίο έχουμε κάνει. Конкретно та Патарина првично беше предвидено да започне со работа на 31 август годинава. Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството треба да се врати на професионалното ниво, смета министерот Лјупчо Николовски. Ке се зголеми и искористувањето на средствата од ИПАРД фондовите. Агенцијата за поддршка за развој на земјоделството не е на ниво на задачата, обвини министерот за земјоделство Лјупчо Николовски. Направени се анализи, тој се надева дека во следната година состојбата ќе се подобри. Агенцијата мора да се врати на професионалното ниво. Не сум задоволен од капацитетот кој што го има Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството. Ние направивме детални и длабински анализи. Јас и неколку пати држав состаноци токму во Битола. И тоа е агенција која што мора да се врати на едно високо професионално ниво и која што ќе биде посветена токму на улогата која што, за која што е формира. И се надам дека 2018 година ќе ги изголемиме капацитетите и на Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството, која што сега не е на ниво на задачата во овие клучни периоди во кои што правиме се, дотвориме и нови фондови, и нови перспективи, и нови можности. До сега пристигнати се над 80 апликации од невладините за програмата за капитални трансфери. Министерот уверува, со новите мерки, искористеността на ИПАР средствата ќе се зголеми. И јас сум импресиониран од бројот на апликации, но и од квалитетот на апликациите кои што невладините организации го понудија, а ќе биде во функција на информираност, на едукација и на зголемувањето на степенот на самата едуцираност и пристапот до информации кои што земјоделците мора да го имаат за да ги искористиме средствата кои што ни стојат на располагање. За секторот земјоделство во буџетот за 2018 предвидени се 10,1 милиарда денари, од кои 8,6 милиарди за Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството. За зголемување и заштита на шумскиот фонд обезбедени се 21 милиони денари, а вкупниот буџет на ресорното министерство тежи 643 милиони денари. Министерот Николовски е во постојан контакт со УХМР за високото ниво на водотеците и евентуалните поплави на земјоделските површини. Секторите функционираат во рамки на Министерството. Во постојан контакт сме со Управата за хидрометеоролошки работи. Информациите до сега од Управата за хидрометеоролошки работи немаме добиено официјални потврди со кои што се потврдуваат климатски настани, кои што се причинители на одредени штети во земјоделскиот сектор. Затоа ќе бидеме тука денес во Скопје да ја следиме состојбата Министерството и Управата за хидрометеоролошки работи веднаш штом ќе добие соодветни сознанија, односно официјални потврди, ќе може соодветно како што тоа го направивме во претходните неколку месеци да ги покрене сите процедури кои што се наша надлежност и наша обврска на Министерството и на Управата. Најмногу дошт или 65 литри на метар квадратен вчера наврна во Крива Паланка. Источниот дел од Македонија беше посебно погоден со високи водостои на реките, како и со одрони на патиштата. Надлежните предупредуваат на внимателно возење во клисурите и во засеците поради можна појава на одрони. Попладнево е расчистен одронот на патот Катланово Велес во близина на наплатната станица Сопот. 34 литри наврна дош на метар квадратен не е доволен да предизвика било каква вознемиреност или страв кај граѓаните од македонскиот исток за можно излевање и поплавување на водите од реката Брегалница, тврдат денеска експертите за Канал 5. Тоа е едната причина. И втората причина е недоволната наполнетост на акумулацијата Калиманци. Има покачување за 90 сантима, што значи далеко сме од она критично ниво на река Брегалница, што мислам дека над 2,5 метра веќе може да се зборува за критично за излевање на водите на река Брегалница. Во меѓувреме, патната мрежа во овој дел од Македонија е проводна, но на одделни делници, како што се Виница, Берово и Македонска Каменица, Делчево, екипите на Македонија пат работеле цела ноќ, расчистувајќи ги одроните од асфалтот. Истиот е моментално исчистен, што не значи дека во текот на денот, седа дека не се стабилизира, временските услови не се стабилизират, се јуват одрони. И затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да внимават при возењето на тој дел на патот, претежно Виница Берово, Кочани Каменица Делчево,
испрема граница према Народна република Бугарија, од причини што може да дојде до изненада појава на одрни. Синоптичките прогнози не се оптимистички за овие денови. Времето останува врнежливо. Затоа, предпазливоста кај сите е потребно да е на очекуваното ниво. Од УХМР најавуваат дождови и утре. Добра вест за домашниот буџет, оптоварен со сметки за грејење, дека не чека блага зима со температури над нулата. Последниве два дена подрачјето на Македонија е зафатено од влажен и релативно топол бран, предизвика доста врнежи, обилни врнежи од дош најмногу во крајните западни делови, како што беше најавено над 100 литри. Наврна најмногу на мирното место во Маврово 180 литри на метар квадратен во изминативе 60 часове, да кажам, од почетокот на влажниот бран. Во Скопје на Зајчефрит околу 60 литри имаме наврнато. Врнежите ги имаме и во текот на денешниот ден, сепак тие се со послаб интензитет, освен на истокот, каде се уште ги има повеќе. Ќе продолжи овој влажен бран и денес, во јужните делови можно е да има појави на грмежи дури. Еве да речам на југоистокот, каде што очекуваме поројни врнежи од дожд до крајот на денот. Потоа во текот на ноќните часови повторно од запад врнежите ќе се интензивираат. И во утринските и во предпладнивните часови утре, значи се уште ќе има врнежи од дожд, прво на западот, па потоа ќе се префрлат на истокот, со тоа што веќе во втората половина од денот очекуваме врнежите да престанат на секаде, облачноста да почне да се намалува. Утре ќе биде и ветровито, значи ќе дува повремено засилен југозападен ветер, особено изразен на југозападот од земјава и на планините. Тоа ќе значи дека и дневните температури се уште ќе бидат релативно високи. Од понеделник веќе очекуваме суво време, стабилизација на временската состојба, меѓутоа и заладување. Значи ќе дува северен ветер, тоа ќе услови пад на дневната температура, а поради разведрувањето веќе од вторник утринските температури на секаде ќе бидат и под нулата. Поплави во соседните Бугарија, Србија и Албанија. На југот на Србија е прогласена вонредна состојба. Сепак најкритична е состојбата во Албанија. Ангажирани се и припадници на полицијата, армијата и територијалните противпожарни единици за да им помогнат на жителите од поплавените региони. Најкритично е на југот од земјата, на подрачјето на Саранда, Фуш, Круја, Джирокастро и Фиер. Евакуирани се околу 3000 жители од 4 села по течението на реката Вјоса, која што се заканува дека ќе се изле. Стотици луѓе се евакуирани од централниот дел на земјата, каде што се поплавени илјадници хектари земјоделски површини, а без електрична енергија се над 70.000 домакинства. Поплавени се и со стотици куќи, а најмалку 20 се уништени, урнати се и најмалку 3 моста. Властите апелираат граѓаните да ги почитуваат препораките што ги издаваат на лежните органи. Поради лошите услови, веќе два дена не се обраќаат ни траектите од албанските кон италијанските пристаништа, а блокиран е и автопатот Тирана-Драч. Хорор меѓу четирите ѕида. За последните 8 години, над 50 жени биле убиени од најблиските. Нема точна статистика колку жени се жртви на семено насилство, но и на други видови насилство. Во последните 8 години, 51 жена е убиена под сомневање за насилство од најблиските. Во Струмица, сопругата на премиерот Зоран Заев, Зорица Заева, најави подигнување на јавната свест за овој проблем. Додека трае кампањата против насилството врз жените, ќе биде ратификувана и Истанбулската конвенција. 51 жена за период од 2008 до 2016 година се убиени во земјава под сомнение дека се жртви на семено насилство. Семејството се срамало да го пријави насилството, резултатите се фатални. Статистиката колку жени се жртви на ваков вид на насилство во земјава нема, но има силни најави за промена на оваа слика. Сопругата на премиерот Зорица Заева, која е и покровител на денешната јавна дебата, зборуваше за подигнувањето на јавната свест, а паралелно и намалување на семејното насилство. Доколку зборуваме гласно и заедно, ќе можеме да постигнеме повеќе. Местото на жената не е во кујната. Не постои во овој свет место на жените и место на мажите. Сите сме еднакви. Не постојат права на жени, туку постојат човекови права
И овде, како што реков, сите сме еднакви. Во наредните 16 дена, додека трае кампањата за семено насилство, се очекува да се ратификува Истанбулската конвенција и да влезе во Собраниска сала. Министерката Царовска најавува отворање на шелтер центар за жртвите од сексуално насилство, кое за жал се повеќе го има во поголем број. Овие кампањи токму затоа се потребни. Насилството не се зголемува. Нашето општество има традиција на насилство, немаштија, злоупотреба на друга, злоупотреба на алкохол, начин на однесување кој што е дел од нашето однесување, и токму затоа овие кампањи подигаат свеста за да се пријават насилствата, и затоа имаме чувство дека се зголемува. Не се зголемува, туку пријавувањето се зголемува, и тоа е добро поради тоа што така се создава и притисок државата да обезбеди услуги и заштита за жртвите кои што пријавиле насилство. Адвокатка од Струмица, која ги води делата на сите жртви од регионот во соработка со Организација на жени, вели дека полека почнува да се подигнува свеста на жените, но смета дека има и голем број на жени кои недоволно се запознаени со своите права. Кои си ги знаат правата, некои не, затоа ние сме тука да им ги кажеме нивните права, да ги советуваме, да им кажеме кои постапки им се потребни за да се заштитат, за да можат тие лица да бидат самостојни жени и да бидат здрави во ова општество и да можат да продолжат понатаму со својот живот. Степенот на присуство на насилство во жените и воопшто во родовото насилство и недостатокот свест во врска со истото укажуваат на тоа колку е важна Истанбулската конвенција, која ќе биде и почетна точка на еден процес за промена во перцепцијата и менталитетот на граѓаните. Втори декември, Меѓународниот ден на солидарност со пациентите, за прв пат се одбележува во Македонија. Здруженијето Сочува и лекувај, Асоциацијата на пациенти со болести на црниот дроб од Прилеп, започна со кампања за едукација на пациентите во насока на нивното знаење и потреба за терапијата што ја примаат и дали реално имаат потреба од неа. Светските и европските стандарди покажуваат дека релацијата и вербата на пациентите кон докторите и кон терапијата е на многу повисоко ниво отколку кај нас. Поради тоа Европа бара глобално јакнење на здравствена култура, бидејќи тоа е фундамент во напорите за подобра здравствена заштита. Бројките покажуваат дека кај нас 80% од пациентите не разбираат терапијата, не разбираат кои се бенефитите, а кои се негативните страни и како во текот на таа терапија треба да се однесуваат правилно, а во светот околу 50% оваа бројка. Ова иницијатива за јакнење на пациентите е пред околу 10 години иницирана во светот и е повеќе пати образложувана и представувана во Европарламентот, меѓутоа досега во Македонија тоа не било пракса. Нашата улога како матични лекари не само да ги лекуваме, туку и да ги информираме, да ги едуцираме, да им помогнеме да се еманципираат, односно да се информираат, да се изградат како еманципирани пациенти. Што е тоа еманципиран пациент? Тоа е пациент кој што ја разбира својата здравствена состојба, каква импликација има таа здравствена состојба врз неговото тело, пациент кој што е способен да учества во одлучувањето за процедурите, терапијата, постапките кои што ќе бидат превземени. Невладиниот сектор, особено младинските здруженија, треба што повеќе да бидат вклучени во процесите на одлучување во општеството. На трибината во Битола беше заклучено дека иако било потврдено постоењето на повеќе совети, тие имале мала функционалност. Потребно е поголемо учество на невладиниот сектор во младинските совети, како и поголема транспарентност во процесот на креирање на политиките за млади. Ова го покажа анализата на тоа како функционираат младинските совети во општините. По анализата во 4 општини во земјата, документот за јавни политики на тема креирање младински политики преку локални совети на млади беше промовиран и во Битола во организација на платформата за мултикултурализам. Организаторите посочија дека од 2014 година навамо се формирани повеќе совети во цела Македонија, но на тамошната пракса укажува дека нивната функционалност е мала. Причините за нефункционирањето сметам дека токму лежат во фактот што немало ниту волја, тоа немало ни доволно финанси, но пред се и лошо се менажира во тој процес. Искрено очекувам и верувам дека по примерот на некои општини каде што тоа навистина функционираше, дека и во овој регион и во подлагодинскиот локалните владински совети ќе профункционираат. Препораките кои што произлегуваат од самиот документ е тоа, значи да се внимава на
самото членство на советите, односно се направи анализа кој членува, повеќе да се даде простор на невладините организации кои што имаат веќе капацитет нели во таа област на креирање на младински политики, да се отворат канцелари за млади. Ваквата иницијатива има за цел да го смени начинот на креирање на младинските совети, како и да ја подобри нивната работа. Се гледаме со краткиот преглед на вестите во 22 часот, до тогаш останете со програмата на Канал 5. Пријатна вечер.